Истомнено, предлогот за по-сериозни критериуми од комисијата, односно членовите кои што треба да бидат во комисијата, се согласуваме дека треба да има по-квалитетни критериуми, доколку има такви предлози, зашто дополнително треба да има знаење, тогаш можеме да дискутираме. Но како концепт, ова што го предлагаат во овој амандман, став членот 15, став 3, дека треба да има каскадно, ние со тоа не се согласуваме. И дополнително, не се согласувам со дел од работите кои ще кажа, поштовани партија Макредонија, дека Република Македонија е една од најзадните во регионот, само за посетување, ние сме први кои што уведовме аналогното на дигитална телевизија во регионов. Србија уведува 2015 година, Бугарија сега што тука е воведе, со тоа што се возможи и дигиталната дивиденда, значи најзначајните фреквенции да се ослободат за воведување на четврта генерација на мобилни оператори. Јас можам да извадам други дополнителни извештаи, каде што Македонија е лидер во овој регион. Вие се повикавте на еден извештај, можем да извадиме тука други 12 извештаи да ја запознаеме јавноста во Република Македонија за тоа колку Република Македонија, вклучувајќи Агенцијата за електронски комуникации и другите институции, имаат придонесено за развојот на информатичката општина за развој на електронски комуникации. Поради тоа, очекувам дека и за другите амандмани ќе се води иста дискусија. Го ценам нивното мислење, тие тоа што го предлагаат, но нашиот концепт е различен. Агенцијата и до сега добро функционираше со овој концепт кој што беше воведен. Ние дополнуваме дополнителни барања и за директорот, и за членовите на комисијата. И цениме дека со предложениот текст кој што ги имаме во Закон за електронски комуникации, Република Македонија ќе продолжи да напредува во развојот на електронските комуникации и развојот на информатичкото општество.